Jakov, sluga na Boga i na Gospoda Isusa Hrista, do 12 rasprsnati plemenja pozdrav. Smedajte ja za čista radost, braća moji, koga će padnete vo razni iskušenija, znajki deka ispitovanje to na vašata vera soznava trpenije, a trpenije to neka ima savršeno delo za da bidete savršeni i potpolni bez nikakav nedostatok. Ako nekomu od vas mu nedostiga mudrost, neka ja moli od Boga, koji im dava na site izobilno i bez ukor, i će mu se dade, no da moli so vera, bez nikakvo somnenije. Zašto onoj koji se somneva je sličen na morski odbran, kogo veter od go izdiga i go tera, takvi od čovek da ne misli, deka će primi nešto od Gospod. Čovek od so razdelena duša je nepostojen vo site svoj patišta, bedni od brat da se fali vo svojata vozvišenost, a bogati od vo svojata poniznost, zašto će pomine kako cvetot na trevata, zašto soncето izgreja so žega i ja osuši trebата, па незиниот свет отпадна и исчезна убавината на незиниот изглед, така и богатиот ќе овене во своите патишта. Блажен е човекот кој поднесува искушение, зашто кога ќе биде испидан, ќе прими венец на живот што Бог им го ветил на оние кои го љубат. Ниеден кој е искушен да не рече Бог ме искушува, зашто Бог не се искушува од злото и самиот никого не искушува, туку секого го искушува неговата собствена поход, која го влече и го мами, потоа походта зачнува и раѓа грев, а направениот грев раѓа смрт. Не заблудувајте се, возлюбени браќа мои, секој добар дар и секој совршен подарок доаѓа од Озгора, од Таткото на светлината, во кого нема измени, ниту сенка од промена. Тој не роди според својата воља преку словото на вистината, за да бидеме првина на неговите созданија. Знајте го ова, возлюбени браќа мои, секој човек да биде брз во слушањето, а бавен во зборувањето, бавен на гнев, зашто човечкиот гнев не создава правда пред Бога. Затоа отфрлете од себе секаква нечистота и последниот остаток на злобата и примете го со кротост во вас насаденото слово кое може да ги спаси вашите души, но бидете извршители на словото, а не само слушатели, кои се измамуваат себе си, зашто кој го слуша словото, а не го извршува, сличен е на човек кој го наблюдува своето природно лице во огледало, ке се погледне и ке замине и веднаш заборава каков бил, а кој ке се загледа во совршениот закон на слободата и остане во него, не како заборавлив слушател, туку како вистински извршител, тој ке биде блажен во својата дејност. Ако некој мисли дека е побожен, а не го зауздува својот јазик, туку го мами своето срце, неговата побожност е суетна. Ова е чиста и неизвалкана побожност пред Бога и Таткото, да бидат посетувани сираците и вдовиците во нивните неволи и самиот да се пази себе си непорочен од светот.